Сите дипломати од Амбасадата на Република Србија во Република Македонија се повлечени на итни консултации во Белград. Македонското Министерство за надворешни работи сѐ уште нема официјална информација од Белград зошто се повлечени дипломатите и вработените. Министерството за надворешни работи во текот на вчерашниот ден доби нота од Амбасадата на Република Србија во Скопје, со која сме известени дека персоналот на амбасадата е повикан на консултации во Белград. МНР на Република Македонија не е запознаена со причините за оваа одлука и во тој правец воспоставува комуникација со МНР на Република Србија во насока на утврдување на причините за оваа постапка, истакнуваат од Министерството за надворешни работи. Српските надлежни органи утврдиле и докажале дека против Србија е извршено офанзивно дејствување и поради тоа е повлечен персоналот од српската амбасада во Македонија, изјави денеска српскиот претседател Александар Вучиќ. Се огласи и министерот за надворешни работи на Србија, Ивица Дачиќ, кој посочи дека Белград ќе ги преземе сите мерки да ги заштити српските интереси во Македонија и истовремено ќе ги преиспита способностите и капацитетите за извршување на работите на амбасадата во Скопје во актуелните услови. Веќе следната недела, по состаноците што ќе ги имаме овде и разговорите со претседателот Александар Вучиќ, дел од персоналот на амбасадата ќе биде вратен во Скопје, а амбасадорот ќе се врати подоцна, кога ќе ги завршиме сите консултации што треба да ги направиме овде во Белград, вели Дачиќ во изјава за Танјуг. Според него, вработените во амбасадата на Србија во Македонија се повлечени, бидејќи недвосмислено со јасни докази е утврдено засилено офанзивно дејствување кон Република Србија, во кое, како што вели, е присутен и странски фактор. Владата на Република Македонија ниту потврдува, ниту демантира дека зад скандалот со повлекувањето на дипломатите од српската амбасада се крие намерата за позитивно гласање во однос на приемот на Косово во УНЕСКО. Оттаму нема информација ниту дали Македонија ќе биде иницијатор за прием на Косово. Во одговор на новинарско прашање преку писмен одговор, од владата велат дека при одлуката како ќе гласаат за приемот на Косово во УНЕСКО ќе се водат од позициите на мнозинството земји членки на Европската Унија. Во однос на гласањето за членство на Косово во УНЕСКО, владата на Република Македонија ќе ги има предвид позициите на мнозинството земји членки на Европската Унија, велат во писмениот одговор од владата. Српската премиерка Брнабиќ пред новинарите кусо изјави дека не станува збор за мала работа меѓу двете земји и најави официјално соопштение од Министерството за надворешни работи на Србија.